Ма здравје се говори многу исто така изминативе денови. Стомачните вируси ги полнат амбулантите. Се жалат и возрастните и децата. Која е причина за сево ова и колку е важна и храната, но и медикаментозниот третман? Разговараме на редниве минути со доктор Мира Атанасова во утринската програма. Добро утро, докторка, и добре ни дојдовте. Добро утро. Добро да најдов. Каква е прва, ајде да прашаме состојбата во вашата ординација, дали ово што го кажав во најавата навистина се случува и во пракса? Така е, точно е. Забележуваме десетина дена наназад. Не само во мојата ординација, ве вака гледате и ги имате информациите од другите ординации матични. Зголемен е бројот на пациенти со симптоматологија од страна на гастроинтестиналниот тракт. Тоа се тие стомачните гоби кои што буквално нагло почнуваат од едно полно здравје, ги изненадуваат пациентите. Јас сум сепак педијатар, па повеќе дечиња гледам. Имаме дечиња што посетуваат градинки, што посетуваат основно и средно училиште, и првите јавувања од тие наши родители е дека кај децата се појавуваат оние првични симптоми на гадење, мачнина, болка во стомачето, и веќе за многу брзо време почнуваат и тие побурни симптоми од типот на повраќање, диареалниот синдром го гледаме, нели оние чести течни столици, празнења, болка стомачна, просто неиздржлива. Пропратени се доста овие ситуации, верувајте, и со субфебрилна, а кај некои дечиња гледаме и високофебрилна температура. Не само ова што го кажувам за дечињата, веќе забележуваме дека голем дел и од возрастната популација се жали на овие симптоми. Тој ние велиме и вертикален или хоризонтален пренос на инфекциите, контактот што си го правиме дома во семејството, еве спомнав и во колективите, градинките и училиштата, несомнено доведува до целата оваа ситуација да се шират овие гастроинтестинални симптоми. Народот просто го вели стомачен вирус, тоа е овој синдром на гастроентерит, значи се воспалува лигавицата на желудникот, на цревата, и почнува онаа каскадна реакција да се сите овие симптоми пројават кај одреден пациент. И што е причината за појавава на стомачниот вирус? Имаме температурни разлики сериозно изминатиот период. Влијаат ли истите на состојбава? Влијаат температурните разлики. Еден март месец, еве гледате, го поминавме и со доста промелливо време. Имавме некоја температура неколку дена дури до 28 степени, што нели не е вообичаена за март месец, пошто уште нели зима. Меѓутоа, па сега прва недела од април, па ние имавме и многу ниски температури. Оној сибирски бран, сите го слушавме, ни донесе дури и минусни температури, па и еден неочекуван снег во неделата. Така да си има тоа влијание и сметам дека голем удел тоа заладување си имаше, а претходно си имаше удел и она затоплување на времето. Вирусите, бактериите, протозоите, тоа се микроорганизми кои што можат, нели, на нив да им влијат сите овие временски услови. Тука несомнено зависност би кажала дека има од тоа како ние се однесуваме како луѓе. Да не спомнам, многу е битен и контактот, храната, водата што ја користиме. Заладувањето ќе го коментирам дека прави малце помал прилив на крв во сите органи. Ако вие сте изложени на ладно, немате добра крвоснабденост во сите ткива, некако први на удар ќе бидат горно-респираторните органи, меѓутоа голем дел и ние имаме ситуации кога и цревата и желудникот ќе изреагираат на таквата промена. И споменавте и вие во одговорот на првото прашање дека голем дел од граѓаните се жалат дека не само се долготрајни симптомите, туку се и навистина многу изразени. Што е важно во лекарскиот третман во моментов? Овие симптоми најчесто очекуваме како лекари пациентот да ги реферира за 2 до 3 дена и да се смират. Меѓутоа, во пракса, овие десетина дена наназад, јас гледам и дечиња и возрастни кои повеќе од една недела ја имаат клиничката слика, многу бавно не оди тоа повлекување на симптомите, иако советот од наша страна секогаш е секое домакинство, секое семејство дома да ги има најосновните лекарства, кои што ние ќе ги употребиме нели за терапија на ваква стомачна вироза. Секое домакинство дома мора да има електролити од тип на орасан или растворливи соли, мора да имаат сите дома пробиотики и со тоа се стартува како терапија. Нормално дека тука многу голем удел ќе има и модифицирањето на исхраната. Не им дозволуваме на пациентите
да ја практикуваат нормалната исхрана како што до тогаш ја практикувале. Ќе советуваме она постна бела храна, тоа е оној диетален режим што сите го знаат, меѓутоа ние пак ги потсетуваме што смеат да внесат и децата и возрастните во исхраната. Тука нема голема разлика во однос на возраста, исхраната е таа. Ќе се јаде постна бела храна на база ориз, варен компир, ќе се досолува тоа со пристојни количини на сол. Може да се користи бананата, да се користат соленките, двопекот, тостираниот леб. Ретко дозволуваме некојаш и тестенини да се користат, меѓутоа таа строга диета ќе мора неколку дена сите да ја издржат. Знам дека е тешко, меѓутоа советот е значи прво веднаш да се стартува со електролитен ОРС раствор и веднаш да почне надокнадувањето на течностите што пациентот ги губи и со повраќањето и со диареалниот синдром. Колку меѓу другото е важно на време да се дојде на лекарски преглед, бидејќи ние многу често еден извесен период знаеме сами на себе дома да си бидеме лекари додека не се влоши ситуацијата. Колку е важен навремениот и брз здравствен Ние третман? сакаме да го оствариме со пациентите, тој контакт, верувајте, они се мислам достапни сме у секој случај како матични и порака да се прати и вибер и она лично јавување во ординација, дури лично да се видиме ние со пациентот. Не ги брзаме у смисол да веднаш се појават кај нас првите симптоми кога ќе ги појават, меѓутоа да не алармираат во случај на некое, верувајте, влошување на општата состојба. Терапијата ја спомнав, сите дома ги имаме тие препарати. Ако нема, нели, ќе се докупи од аптека, ќе се земе. Меѓутоа би интервенирале као лекари. Еве јас како педијатар гледам дечиња што иако дома родителите пробаат на сите начини да едно дете добро го хидрираат и да го рехидрираат, тие верувајте се немоќни тоа да го направат, затоа што имаме ние моќни вируси у моментов. Верувам и ротавирус постои во моментов, норовирусите се исто со таква тешка слика. Некојаш имаме ситуации да родителите, верувајте, не се моќни добро да го едно дете хидрираат. Тогаш ја бараат нашата помош, тогаш се обраќаат кај нас, доаѓаат во ординација. Ние како педијатри, како матични лекари практикуваме веднаш да направиме еден, да речем, панел, правиме инвестигации, правиме испитувања, надофатме една крвна слика со еден инфламаторен параметар, сите знаат СРП-то го работиме на тој начин и бараме копрокултура да се изработи, бидејќи копрокултурата е многу важна за нас као лекари да откриеме причината. Ние имаме можност во сите лаборатории вирусолошки да не одредат причинител, да не одредат дали е бактерија, дали е протозоа. На тој начин веќе ги склопуваме коцките на мозаикот, меѓутоа ако и со тоа не го решиме проблемот, верувајте сме принудени малечките дечиња, доенчињата што ни се најризични за една дехидратација да ги упатиме и за хоспитален третман. Несомнено овде ќе ни помогне и инфективна клиника или детска клиника, меѓутоа се трудиме да не дојдеме у степен да нашите деца дехидрираат, па нека се и возрастни пациенти, а имавме случаи и возрастни, да не речам во наводници заглавија на инфективна клиника, токму ради продолжената клиничка слика на овој гастроентеритис. Токму затоа се чини во вистинско време и отвараме темата и не можам некаде за крај на разговорот да не прашам до каде сме со респираторните инфекции. Коригирајте ме ако грешам, имав впечаток дека вечно ни траеше грипот оваа сезона, а ни температуриве нешто не ни помогна и не одеа во прилог за да бидам искрена, менаџиравме као матични лекари 3 до 4 години една пандемија. Се снајдовме добро. Меѓутоа оваа година од јануари до сега, верувајте, многу тешко ни одеше и на нас како матични, а и многу возрастни пациенти, па и дечиња, тешко поминаа со грипот. Знаете дека беа болниците преполни, инфективна беше преполна, да не речам детска клиника и болницата во Козле, беа преполни со деца и со пациенти со тешка клиничка слика. Секоја држава мора да води сметка дека грипот е едно тешко респираторно заболување и да води сметка за да си ги заштити своите граѓани. Бидејќи грипот е голем социоекономски проблем за секоја држава. Отсуството од работа, изгубени работни денови, значи се води сметка да ние промовираме една вакцинација. Јас сум среќна што држава наша преку 70.000 граѓани нели оваа година вакцинираше. Тука е шансата дадена на сите хронични пациенти
имунокомпрометирани пациенти, трудници, малите деца до 5 години, меѓутоа таа цифра, ако се споредиме со другите држави, верувајте, е многу мала. Многу е мала. А јас као педијатар апелирам до наши здравствени власти, барем вакцината за грип да ја ставиме у редовен календар за малите деца, како што е во сите држави, како што е во западноевропски држави, да ја ставиме во редовниот календар. Сезоната на грип за среќа помина, но овие совети се добредојдени за на време да се мисли во однос на тоа што не чека. Во моментов се бориме со стомачните вируси, па благодарам за гостувањето. Верувам дека овие совети се добредојдени за сите наши граѓани. Благодарам. 8 часот време за вестите, еве што е најново од земјава и светот.